Жалиш ли се изгубените години поминати овде? Да. Во затворот не се страшни ниту ѕидовите, ниту решетките, дури ниту затвореници. Страшни се загубените животни можности. Затоа што јас на викенди, кога одам на гости кај мои пријатели и пријателки, се поздравувам со дечиња. Скоро сите мои пријатели и пријателки се оженети, омажени, со фамилии свои, со стабилни работни позиции. Јас кај сум? Делувате како интелектуалец и затоа многу ме чуди како интелектуалец се снаоѓате. Се снаоѓам со тоа што поминувам времето претежно во читање. Јас уште на почеток се помирив со ситуацијата и како што имав обичај една шега да кажам, велев дека затворот ми е еден вид на магистратура и докторат, ама на државна сметка. И уште од притвор почнав да читам класиците. Коста, колку може од овие решетки да излезе човек здрав? Тешко, само ако со одбрани луѓе дружел овде, контактирал, на многу тешко се наоѓаат такви луѓе. Дружам со мал круг на луѓе.